Откако родители реагираа за условите во кои учат учениците во Средното музичко училиште, нашата екипа го посети училиштето и директорот. Тунтевски вели дека Средното музичко училиште е преселено во просториите на улицата Борис Кидрич, уште во 90-тите, пред 15 години. Не можам да кажам дека се толку лоши, меѓутоа тие се какви што се и тие се наследени, ви кажав, од со самото отворање од веќе од 90-тите години на тој простор. Не беше најповолно во тој период за преземање на таква инициатива, затоа што немаше потреба. И во старото училиште, кај што е, кај да речем, основното и средното, и таму нема доволен простор, и тука нема доволен простор. Иако се добиени средства за реновирање на цела зграда, тендерот со кој се бараше фирма беше поништен. Се додадени средства за тоа училиште од преку Светска банка и Министерството за образование и наука, заедно со училиштето Таки Даскалот, да се реконструира целото тој објект. Што значи реконструкција? Значи да се направи нова фасада, да се смени дограмата, да се смени кровот, исто така, а од наша страна да се постави парно грејање за тој дел кој што го имаме ние и користиме во тој објект. Меѓутоа тој тендер е, не знам од кои причини, е веќе раскинат. Во постапка е нов тендер за да ги изведува тие градежни зафати. Тоа не би можел да ви кажам кога ќе се случи. Но она што ќе ги реши сите проблеми, според директорот, како идеално решение е дислокација во нов објект кој ќе биде приспособен за нивните потреби. Треба да има повеќе кабинети за изведување на индивидуална настава, помалку простори, едно 8 најмалце за групна настава. Затоа што сме ние училиште кое што има по една паралелка во секој клас, а тука би го взел и основното, каде што со тој простор од 8 училници за групна настава би го покриле целата теоретска настава. А поголем простор ни треба нормално за изведување на индивидуална настава, каде што од прилика од 10 до 15 квадрати од кабинет за секој предмет. Голема поддршка имаме од градоначалникот на општина Битола за дислокација на училиштето и веќе имаме и лоцирано и простор каде. Побарано е до Министерството за образование од наша страна за дислокацијата за училиштето, меѓутоа се уште чекаме од нивна страна одговор. Музичкото училиште е единственото училиште во Битола кое е под капа на Министерството за образование.